По 12 часа поминати на снег и минусни температури, 5 часа носење на раце и 7 дена поминати во болница, сточарот од Кратовско повеќе не издржа. Денес, како последица од тешките измрзнатини, почина во штипската болница. Пациентот беше неколку дена во коматозна состојба без можност за хируршка интервенција. Информираа од Клиничката болница во Штип. Случајот со сточарот од Кратовско го обелодени лекарот Павле Зафиров, дел од тимот кој учествуваше во неговото спасување, но го искажа и револтот од инертноста на институциите и необезбедувањето на соодветен и брз транспорт. Претседателот Стево Пендаровски, вицепремиерот Никола Димитров, но и други владини функционери реагираа и соопштија дека станува збор за несоодветна реакција на терен. Центарот за управување со кризи формираше комисија за да ги испита околностите околу спасувањето на сега починатиот. Комисијата започна со работа неколку часа по смртта на сточарот.